Dobrovečer, drugari, drugarki, dobrovečer, gordi prilepčani, dobrovečer, hrabri, šareni revolucionari. Веќе со месеци ги полниме улиците низ цела Македонија и секојдневно бараме да се врати слободата и правдата во Република Македонија. Не етикетира, не нарекуваа платеници, не нарекуваа предавници, но не успеа да ја убијат идејата на шарената револуција. Победивме! Победи идејата за правна република Македонија. Победи истрајноста на приврзениците на шарената револуција. Победи вербата дека можеме да ја вратиме републиката на вистинските европски патеки. Слободна Македонија. Се што кажа излажа, се што направија се побија. Велеа, нема да има техничка влада, се случи техничката влада. Велеа, дека нема Никола да си даде оставка од функцијата премиер на државата, си даде. И не само 100 дена, како што велеа, еве веќе 6 месеци не е на функцијата премиер на Република Македонија. Велеа, дека ќе има избори на 24 април, па подоцна на бетонираниот датум 5 јуни и покрај што не беа исполнети условите кои ги испорача опозицијата. И тие не се случија. Велеа дека нема да има оставки. Секојдневно има оставки. Еве денеска сме сведоци. Првиот соработник на Груевски си даде оставка. Проба да го сокријат својот криминал позади срамната аболиција на фикусот од председател, но и тоа не им успеа, ја повлекоа аболицијата. Веќе ни на собствените зборови не си веруваат. Остана уште 4 дена да ги исполнат и останатите барања од шарената револуција. И да нема дилема, ќе ги исполнат и те како ќе ги исполнат. Дозволете ми од тука да упатим една порака до Миле и до криминалната врхушка на ДПМН. Никогаш нема да ви заборавиме тоа што се изживувавте врз собствениот македонски народ. Никогаш нема да ви заборавиме тоа што пиштеше и вриштеше чаршијата во Прилеп, што затваравте локали и дукани на политички неистомисленици. Никогаш нема да ви заборавиме тоа што присвојувавте парцели, рекетиравте, крадевте, што пробавте да сокриете убиство на наш и ваш другар. Тоа никогаш нема да ви го заборавиме. Но најважно од се, нема да ви заборавиме што ги оставивте градовите пусти. Пусти без младина, без моторот и иднината на секое општество. Е, затоа протестираме. Протестираме дека ги сакаме нашите другари и другарки тука. Рамо до рамо со нас да се борат за нашата и иднината на нашите деца. За достоинствен студентски стандард на студентите по студентските домови. Е, затоа протестираме. И најважно се, протестираме за да им го покажеме вистинското место на врхушката од ДПМН. Тоа е во затвор, за дрешетки. Знаеме каде е вистинското место на мафијата. Тоа е во затвор, а не во владата и по институциите во Република Македонија. И за на крај, дозволете ми да упатам еден апел до вас, до приврзениците на шарената револуција во Прилеп. Другари и другарки прилепчани, повикајте ги вашите другари, роднини, познаници, повикајте ги сите, кажете им дека оваа битка влегува во финалната рунда. Оваа битка не е само наша битка, туку е и нивна битка, и битка на нивните деца. Дојдете заедно да го нокаутираме режимот. Режимот е на колена за слободна, демократска, европска република Македонија. Да живее република Македонија, да живее шарената револуција!